До крајот на оваа година ќе светнат првите светилки на локалитетот Равна река во Пехчево. Општината се избори и договори ЕВН Македонија да ја постави својата мрежа во оваа значајна за општината и локалниот туризам туристичка населба. Големи напори направивме и конечно успеавме да направиме еден проект кој што ќе биде многу значаен за развојот на туризамот пред се во Пехчево, за развојот на туристичката населба Равна река и на сите делови што гравитираат према населбата Равна река, затоа што станува збор за електрификација на Равна река, која ќе биде со далековод, што ќе помине през многу наши пропратни места во кои што имаме објекти и тука голем број на граѓани ќе бидат задоволни со самата тоа што ќе можат да после толку години добијат струја. Според деталниот урбанистички план, 350 плацеви се планирани на Равна река, 20 од нив веќе се продадени, а со наредниот оглас ќе се пуштат во продажба уште 30-ина. Општината ги направи сите предуслови за електрификација, со што овие плацеви ќе добијат на уште поголемо значење покрај прекрасната местоположба. Ќе се гради еден среднонапонски вод од Пехчево до спомнатата локација во должина 13,5 километри и дополнително нисконапонска мрежа од 5 километри, што значи дека ќе дојдеме со струја, односно со нисконапонска мрежа до секој еден плац кој е предвиден во урбанистичкиот план. Меѓутоа, она што сакам да го истакнам и да го уверам градоначалникот, затоа и денеска сме овде, дека сето она што е предвидено во развојниот план за Рамна река, оваа наша мрежа и овој наш проект ќе ги опфати. Тоа значи дека сите тие 350 објекти, дополнителните четири или колку и да се хотели или мотели кои се планирани, вклучително и петте мали хидроцентрали кои се планирани да се изградат на тој локалитет. Значи, станува збор за еден навистина голем проект, нешто за што и ние како компанија сме навистина среќни што успеавме да го избуџетираме и да изнајдеме средства, бидејќи навистина бевме убедени од страна на градоначалникот во сите тие разговори, на сите тие состаноци, дека еден од најважните проекти за развој на општината, не само за туризмот, меѓутоа и за поттикнување на купувањето на плацовите, во градба на новите објекти, вклучувајќи ги и хотелите, навистина електричната енергија е неминовна и без тоа не би можел да се развива тој крај. Целиот проект за електрификацијата на Равна река изнесува 600.000 евра, средства во целост обезбедени од ЕВН Македонија.